Почитувани. Борбата со невработеността во Македонија, ВМРО-ДПМН ја започна од првите денови откако ја формираше владата во 2006 година. Стабилната економска политика, поставена во насока на создавање услови за отворање на нови работни места, ги даде очекуваните резултати. Во периодот од 2006 до 2015 година, отворени се 149.465 нови работни места, од кои 29.481 во 2014 и 2015 година. Создавањето услови преку низа економски мерки, како и изградба и развој на технолошко-индустријските развојни зони, ги донесе странските директни инвестиции во земјата, кои кумулативно за периодот од 2007 до 2015 година достигнаа 2.281 милион евра. Значајно е што странските директни инвестиции во Македонија се насочени во гринфилд инвестиции и се инвестира во изградба на нови фабрики и капацитети, кои креираат нови работни места. При тоа зголемен е извозот на стоки, кој во 2015 година достигна рекордно ниво од 4.051 милион евра, што е најдобро остварување од осамостојувањето на Република Македонија. Само од технолошко-индустријските развојни зони, извозот во 2015 година достигна скоро 1,5 милиарди евра. Токму од извозот и високите капитални инвестиции од буџетот на Република Македонија зависи растот на македонската економија, кој во 2014 година, при услови на економска криза, беше четврт најдобар во Европа. Технолошко-индустријски развојни зони се изградени на 14 локации, и тоа Скопје 1 и Скопје 2, Штип, Тетово, Кичево, Струмица, Струга, Радовиш, Гевгелија, Ранковце, Берово, Виница, Делчево и Прилеп, која е на површина од 65 хектари. Во технолошко-индустријската развојна зона Скопје 1 веќе работат компаниите Johnson Meti, Технохозе, Вистеон, Технопласт, German Electromechatronics и неколку други. Во Скопје 2 успешно работи белгиската компанија Vanhoo, инвестиција вредна 20 милиони евра, во која работат 830 вработени. Во Штип компаниите Johnson Controls, инвестиција од 1780 вработени и германската компанија Technical Textiles, инвестиција вредна скоро 12 милиони евра со 130 вработени, чиј број на вработени треба да достигне и до 1000. Во технолошко-индустријската развојна зона Кичево очекувани се нови 1000 работни места, додека во Струга се реализира инвестиција со нови 2000 вработувања. Во Струмица во фаза на реализација е уште еден капацитет на американската компанија Johnson Controls, вкупна инвестиција од 16 милиони евра, со вкупно 1500 нови работни места. А во Тетово најавена инвестиција која ќе вработи 2500 лица. Во Кавадарци свој капацитет изгради компанијата Dextelmayr, каде се отворија повеќе од 6000 нови работни места, од кои околу 700 се наши клепчани. Во нашиот град, во Прилеп, изградба на своја фабрика започна американската компанија од автомобилската индустрија Gentherm, инвестиција вредна 20 милиони евра, со која се планира да се вработат купно 2000 лица. Компанијата, која освен во Америка е присутна во 14 други држави, со скоро 10.000 вработени на светско ниво. Во моментов, во оваа компанија работат 345 лица, а повеќе 500 се веќе обучени. Во Прилеп, во фаза на реализација е капацитет на уште една компанија од автомобилската индустрија, Акомпласт, која на почетокот ќе биде браунфилд инвестиција со оказ за купување на некој од постоечките погони во градот, инвестиција која ќе возможи нови 250 вработувања. Во Прилеп исто така изградена индустријската зона Прилеп 1, во која внатрешната инфраструктура е завршена, а надворешната е во завршна фаза. Во овој момент, во Прилеп 1 се градат 8 фабрики од страна на домашни инвеститори, а во тек е продажба на 5 парцели за изградба на објекти во индустријската зона Прилеп 2. Почитувани сограѓани, развојот на Прилеп е преко економско сеакнување на градот и отворање на нови работни места за подобар живот на сите граѓани. Развојот на Прилеп е и преку растот на домашните компании, кои се почесто се јавуваат како кооперанци на странските инвеститори, а со тоа ќе овозможат и нови вработувања. Посветено продолжуваме со реализација на ветените проекти, затоа што економскиот развој
и новите работни места во Прилеп се наш врвен приоритет.